Јас сум спремна за излегување, меѓутоа, пред да излезам, сакам да ви покажам едно торбиче или цегерче, како што популарно ги нарекуваат, кое што ми е подарок, а е символ на нашиот град. Сакам да напоменам колку годинава театарските игри во Идан Чернодрински беа креативни кога се во прашање подароците. Храбриот нов театар. Цегерче, одлично, кое што може да го носите, нели, кога одите да пазарувате. Еве, мене баш ми одговара денес со мојот комплетен аутфит и јас ќе го носам со задоволство. Ете, да видите. Значи, овој е тој оригинален подарок. Кога бевме со колегите, нели, проследив некоја представа на годинешните во Идан Чернодрински, тие добија подароци, заедно со нив ги добив овие подароци, нели, и јас. Добивме, меѓу другото, и од овие нови преубави кекси од Витаминка. Одлични се, ќе ги пробате. Секако тука се нашите Прилепска пиварница Пепси пијалоци и на крајот програмата, комплетното издание на годинешните во Идан Чернодрински, односно сите представи кои што беа представени пред прилепската публика. И се разбира ова цегерче, кое што е толку практично, како што гледате, згодно, има долги рачки, одлична идеја за да биде функционално, да се носи на рамо и баш онака може да се пере и да се користи, ма топ поклон, топ варијанта. Така да, Прилепчани годинава беа баш онака креативни и паметни со подароците.